овие подкасти разговараме токму за прашања кои што се од исклучителна важност не само за зелените политики, бидејќи ако се издвојат како зелени политики, некој ќе рече, па добро, јас со тоа немам што, имам други идеи во главата, но зелените политики во суштина ќе сватите и од самите подкасти дека се такви кои што влијаат на секојдневието на секој од нас. И не само што влијаат на секој од нас, туку и за секој од нас се исклучително важни. Најважни се за младите генерации, но за тоа имаме посебна тема и посебен подкаст кој што ги разгледува тие прашања и зошто за нив овие прашања се од исклучително и особено значење. Но тоа што, кога велам дека влијае на сите и сите треба да бидат заинтересирани, е токму дел од она што денеска го разговараме во оваа епизода, заедно со директорот на Државниот инспекторат за животна средина, Сретен Стојковски, и токму со него ќе ги пренесеме искуствата на тоа што е оваа дирекција, од друга страна, што е работата на инспекторите, каде, зошто, како, ем да научиме, ем да видиме колку е важна соработката помеѓу неколку институции, кои што, ако соработуваат добро и продолжат со таква соработка, тоа за сите нас ќе биде подобра иднина. Сретен, добре дојде. Добре дојдов. Директно на ти ќе преминеме. Мислам, по опуштена форма се подкастите, може по опуштено и да разговараме. Може ли за почеток да им ја приближиме на луѓето малку повеќе работата на тоа што е инспекторатот, што е неговата дејност, што е дејноста на ова тело? Државниот инспекторат за животна средина е орган во состав на Министерството за животна средина и основна цел на неговата работа е да врши инспекцијски надзор над субјектите кои што поседуваат таа интегрирани дозволи и документи кои што се издадени од Министерството за животна средина во однос на нели условите кои што треба да ги исполнуваат тие субјекти кои што се контролираат. Ние, освен во овој дел, помагаме и онаму каде што нема општински инспектори за животна средина, значи и во оние општини каде што нема кој да врши инспекцијски надзор, тоа го прави Државниот инспекторат за животна средина. Постојат поеќе делови во Државниот инспекторат, тоа се инспектори за животна средина, инспектори за природа и инспектори за водостопанство. Веројатно на луѓето им се најпознати токму инспекторите за животната средина, бидејќи најчесто се спомнувани. Што значи да се работи како инспектор за животна средина? Што врши инспекција? Кои се должностите? Значи, инспекторот за животна средина врши инспекцијски надзор над правните субјекти во однос на содржината на документите, односно дозволите со кои располагаат. Односно условите кои што треба да ги исполнат за да можат да функционираат. Ова е многу стручно. Еве да речеме, например, ако разговарате со, одите, например, на училиште, во основно училиште или во средно училиште, и на децата треба да им објасните зошто би требало, да речеме, да се интересираат да станат инспектори за животна средина. Што ќе биде нивната работа? Тие деца нема да ве разберат ни за интегрирани дозволи, ни за ништо. Да, значи, треба да ми објасниме на децата дека со делувањето на инспекторите се штити животната средина, значи загадувањето на водите, воздухот, почвата, и со нивното делување, значи на инспекторите, се ограничува влијанието врз животната средина. Значи ќе имаме почист воздух, чиста почва, чисти води за пиење, и тоа е дел од онаа работа што инспекторите секојдневно ја вршат. Значи некогаш нели инспекторите ќе наидат на ситуации каде што има неусогласности во однос на она што треба да го прават правните субјекти и физичките лица, и тука инспекторите, освен превентивната улога што имаат при инспекцијските надзори, вршат и санкционирање на правните и физичките лица во нивната работа. Тоа значи дека дел од тие инспектори, ако ме начекаат некаде ѓубре кај што фрлам на неодредено место, или не знам, истурам некаква течност која што е нездрава за водите, може да ме казнат. Да. И треба да ме казнат. И треба да ме казнат со тоа што ќе видат за која материја се работи, ќе земат доколку е потребно анализи, ќе повикаат акредитирана лабораторија да узоркува, да ги направи тие анализи, ќе ви земат податоци, вашите лични податоци,
и потоа ќе спроведат постапка соодветна на закон, односно ќе ги сочекаат анализите и потоа ќе има соодветна санкција за вас. Е, ова е многу клучно. Може на ти да преминеме Сретен слободно. Значи, ова е многу клучно што го кажа. Тоа дека не само што ќе ме казнат за тоа што сум загадил, но ќе се истражи и со што е загадено за да може потоа да се реагира? Така. За да се врати во првобитна состојба, значи, или да се заштити? Така, еден сегмент од сето ова делување на инспекторите е да се врати просторот или медиумот во првобитна состојба доколку е можно. Доколку не е можно, значи ќе остане загадувањето на животна средина ако се пренесе на подолго растојание и не може да се успее да се направи ремедијација на медиумот, дали ќе биде вода, почва и така натаму. Сретен, кога првпат сфати дека сакаш да се занимаваш со оваа област? Па имаше ли некоја приказна во животот вака што те доведе до тоа дека сакаш едноставно да се грижиш буквално за се што представува животната средина? Така, работејќи во една од фирмите како што е Охис, сватив дека треба да се помогне на животна средина, бидејќи во тој дел го имавме нели линданот како пестицид кој што е фрлен на таа локација, огромни количини кои што вршат секојдневно загадување на воздухот, почвата и водите, и ете се втурна во таа проблематика, потоа нели од Охис поминав во Министерството за животна средина, каде што ги проучи фактите во делот на животна средина и како таков нели готов продукт веќе сум на оваа позиција директор во Државниот инспекторат за животна средина. Дали имаме доволно луѓе во оваа област кои што можат да обслужат, да речеме, или да завршат работа за се што ни треба во државата за животната средина? Што се однесува до Државниот инспекторат за животна средина, ресурсите се ограничени. Значи, имаме на целата територија 23 инспектори, од кои што само 18 се за животна средина. Значи, пополнетоста на работните места за инспектор во однос на систематизацијата е некаде околу 60%. Значи, немаме доволно ресурси, со тоа што навлегуваме во проблематиката и на општинските инспектори за животна средина, бидејќи тие се баш као од вас, не се. Значи, тие се посебни. Општинските инспектори тие се под ингеренција на градоначалникот на општините. Добро. И во тој дел со децентрализацијата од 2005 година, многу истражувања покажаа дека овластените инспектори не си ја вршат работава, значи имаме неуспешна децентрализација во делот на посебно во делот на животна средина и градежништвото. Ама имате соработка. Да. Значи да. Општинските инспектори сигурно ви се јавуваат за совети, да, за насоки. Им правиме и обуки на општинските инспектори. Аха, добро. Со новиот закон за инспекцијски надзор во животна средина ние сме упатени едни на други. И истите имаат обрска да доставуваат годишни планови за инспекцијски надзор на ниво на општината до Државниот инспекторат за животна средина, а потоа Државниот инспекторат прави планови за инспекцијски надзор на целата територија на државата. Ова значи дека треба да имате поддршка на многу нивоа од страна на државните институции, значи почнувајќи да речеме од највисоките нивоа на владата и на собранието, па понатаму со општините и на локално ниво. Ако треба да се мери успехот, како го мерите вашиот успех, на пример во изминатите години, што сте направиле или што е направено или што е сменето? Па, во овој период од кога сум директор во Државниот инспекторат, а тоа е помалку од 3 години, се сменија многу работи. Значи, веќе сме препознаени кај граѓаните и медиумите, сме присутни на пресови, ние и согласно Законот за инспекцијски надзор имаме обрска да обезбедиме јавност од своето работење. Значи, на секој 6 месеци ние доставуваме извештаи за своето работење, кои што ги одобрува инспекцијскиот совет, а истовремено ги презентираме на јавноста. Транспарентноста е зголемена многу. Значи, објавени се телефоните
на сите инспектори на веб страната на Државниот инспекторат, имаме посебен телефон за пријави, имаме веб страна каде што граѓаните можат да пријават, Facebook страна каде што ги објавуваме сите инспекцијски надзори кои што се од интерес за јавноста, односно документите цели се делот од инспекцијскиот надзор, што е направен, дали е санкциониран одреден субјект, така да она што е од интерес на јавноста го објавуваме на Facebook во рок од 2 часа од изречената инспекцијска мерка, со тоа што избегнуваме влијание од многу субјекти, дали се политички, дали се правни субјекти, избегнуваме влијание. Велики веќе е објавено. Веќе е објавено, нема назад. Многу итро морам да признам, тоа ви е многу итра тактика. Јас пред неколку години, повеќе години може би, еднаш службено бев испратен да известувам од горење на една депонија и се сеќавам дека тоа беше после 16 или 17 часот, што значи вон стандардното работно време. И дзвонев на тие службени телефони тогаш на времето и никој не крена. Тоа прашање како сте го решиле, бидејќи не може депонијата да избира да гори само во работно време? Па ние сме единствен инспекторат во државата кој што ги има објавено службените мобилни телефони на инспекторите и истите се пасивно дежурни и после работното време. Значи, истите мора да се јават. Значи, на тие броеви може човек да зазвони, да, може, ако има да пријави. Првиот телефон кој што е објавен е телефонот на директорот, така да прв е достапен директорот, а потоа е генералниот инспектор и сите останати инспектори мора да се јават кој ќе зазвони граѓанин и да го регистрира тоа, да го пријават кај директорот и директорот да даде налог за да може да излезат. Без налог на директорот не сме да излезат никаде за да немаме проблеми кој кај се движи од инспекторите, да знаеме кој што работи. Зашто може да се јавиме, да пријавуваме како граѓани? Што можам да забележам, а морам да го пријавам? Па, што ми е и обврска, реално, веројатно, тоа е и обврска на граѓаните? Да, за секое загадување во животната средина. Што, например, што конкретно? Еве, например, палење на страништа, палење на нестандардни депонии, ѓубришта, истурање на некакви химикали, палење на да речеме фабрики. Еве, нели тоа со стрништата е добра информација, бидејќи каде и да возам по државава само гледам стрништа кај што. Значи тоа е во надлежност на Државниот инспекторат за земјоделие, конкретна надлежност. Ние има на нашата Facebook страна имаме објавено инфографик за да можат граѓаните да знаат каде за која кое какво загадување треба каде да пријават. И имаме оставено и телефони од надлежните државни инспекторати. А само преку телефон може да ви пишува, да ви јавуваат луѓето? Не, постојат можат на нашата веб страна. Добре. Има посебна рубрика за пријави, потоа на месенџер. Имаме посебен телефон од 8:30 до 16:30 часот. Значи посебен телефон на кој што се јавуваме и се приближуваат сите пријави од граѓаните. Кажи ми, Среден, како, да речеме, овие резултати кои што ги имате постигнато и преку вашата работа, со оглед на тоа дека доаѓате од во јавноста позната како Зелената партија, од Зелените, од Дом, како вашите резултати директно произлегуваат, да речеме, од самата идеологија на партијата, од самите зелени политики? Па, во нашата идеологија... Зашто сте во Дом, би рекол, на крајот? Па, еве, заради зелените идеи и зелената идеологија, затоа сум во Дом. Еве, конкретно, имам голем интерес да се решат жешките еколошки точки, бидејќи и тоа е моја бранша, нели, животната средина, магистер по животна средина. И ги решаваме, нели... Сакам да ги решам сите проблеми во однос на животната средина. Настапуваме протно, без задршки и инспекторите секогаш излегуваат на терен и мора да ги завршат оние работи онака како што треба согласно закон. А во однос на регулативата, споменавте сега дека има нов закон за животна средина, во однос на регулативата, дали, например, самото тоа што генерално луѓе кои што се од оваа бранша секако идеолошки се директно поврзани и со Зелената партија. Дали соработувате, имате представници во собранието, дали соработувате буквално со на сите нивоа? Да, соработката ни е на сите нивоа.
соработуваме со, нели, со парламентот, каде што имаме представници од, од дом. Во однос на измени на, на закони, во тој дел исто така сум упатен во делот на Законот за животна средина, Законот за управување со отпади, онаму каде што гледам дека може да се направи измена, а не е, не е коректно направена, правиме нели соработка со, разговараме, правиме измени, амандмани, ги доставуваме до собранието и учествуваме во измена на, на тие закони, кои и го следиме бенефитот од тие закони. Например, направивме измена на Законот за животна средина заедно со нашата председателка од дом во собранието, каде што забранивме увоз на опасен отпад за горење. Значи, веќе во нашата држава не може да се увезува опасен отпад, ко порано што се увезуваше и го гореа некои од фирмите за да произведуваат енергија. Тоа е практично, бидејќи едно од прашањата следно ми беше, токму инспекцијските, самите наоди од инспекциите, инспекцијските резултати, дали влијаат на политиките кои што дом ги пренесува во собранието? Тоа ми беше и едно од прашањата, еве и како што е ова. Да, еве, нашата транспарентност и она што го правиме, сигурно влие на, потикнува и на зелените политики. Ние, нели, основна улога на инспекцијските надзори да направиме превенција на загадувањето на животната средина, но онаму каде што има загадување во овој период од 3 години, ние ги санкциониравме сите правни и физички лица, така да во период од 3 години се иницирани санкции во вредност од 2,5 милиони евра, од кои некаде околу 500.000 евра се наплатени во буџетот на државата. Значи, да, што во суштина многу луѓе веројатно и не знаат кај нас, бидејќи довербата во институциите е на многу ниско ниво, така што веројатно ќе речат, ајде, кај ќе се јавувам сега новија инспектори, сигурно нема да дојдат, ама до сега не се случило тоа или се случило? Не, не, секогаш инспекторите ја разгледуваат представката и доколку е во наша надлежност излегува, доколку не е, писмено ја доставуваме до надлежните други органи, дали се инспекторати, дали е Министерство за животна средина и така натаму. Значи, секогаш реагираме на представките. Ние обично годишно имаме околу 100 до 150 представки и голем дел од представките не се однесуваат на работата на државните инспектори. Некаде околу 20% од представките се во делот на државните инспектори. Останатиот дел, 80%, е за општините, општинските инспектори за животна средина, другите државни инспекторати. Во делот на, на резултатите има една исто, сега не знам дали ова во вашиот домен на делување, ама, например, Охридското езеро, исто е едно прашање кое што буквално не засега директно како држава и по односи на меѓународната политика и меѓународна соработка, имајќи го на ум УНЕСКО. Таму постојано има палења, чуда, тоа спаѓа под ваш домен или во соработка со општините? Да, во тој дел имаме одговорности и општинските инспектори за животна средина и државните инспектори. Во делот на УНЕСКО сме ние, значи инспекторите за заштита на природа. Ние само во последните 3 години имаме 3 кривични пријави за узурпација на крајбрежјето на Охридското езеро и палење на трската на Охридското езеро. Значи, настапуваме во тој дел, онаму каде што има, нели, пријавите се претежно околу градењето, дивоградбите во Охридското крајбрежје. Ние излегуваме и во тој дел и ги препраќаме на овластените градежни инспектори во општините да постапат, бидејќи тоа е во нивна надлежност. Градбите се во надлежност на овластените градежни инспектори и државните градежни инспектори. Тргајќи го настрана случајот со Охис и Линданот како успешен проект на тргање на Линданот и чистење, што е тоа што лично го сметаш како еден успех кој што буквално е достигнување? Кога ќе се завртиш на назад, те прашувам баш директно. Што сметаш дека ти е досега вака најголем успех, зашто си многу среќен, а многу си сакал да го истуркаш? Како идеја? Па, како идеја е што ги доведовме правните субјекти, големите, големата индустрија, што ја доведовме во ситуација да
да види дека загадувањето на животна средина е проблем. Значи, тие се обществено одговорни и мора да се грижат за животната средина. Самите санкции што ги спроведовме во предходниот период ги натера веќе во 2023 година големите фирми да размислуваат. Еве, ако погледнеме цементара, значи, кога беше најголемо загадување во месеците декември и јануари, тие работеа турбо со 100% од својот капацитет. Веќе оваа година тие во овој период правеа ремонтни активности. Значи, кога е најголемо загадување на животната средина, на воздухот, амбиенталниот воздух во Скопје, веќе прават ремонтни активности, значи не работат, не прават загадување. Тоа го видоа многу рударски компании, значи рудниците исто така се многу внимателни сега во однос на загадувањето на животната средина, бидејќи казните се високи, одат до 200.000 евра, но сега и со измените на кривичниот законник имаме и дело екоцид, значи тоа е долготрајно загадување на животната средина, кое што е казливо дело и казните одат до доживотен затвор, односно најмалку 10 години затвор. Тоа е сега под новите измени на кривичниот, значи, законник. Да, тие скоро, од пред некој време. Да, тие сега стапија на сила од 15 март 2024 година и тука се направени измени на главата 25 од законот од кривичниот закон што се однесува на заштита на животна средина и природа, каде што имаме допрецизирање на одредени членови и нови членови и веќе имаме мерливи вредности во однос на делата околу загадување на животната средина. Значи, сега не може да биде одредено загадување на животна средина или минимално загадување на животна средина, туку има дело каде што вика дека доколку два пати има надминување на граничните вредности на материите кои што загадуваат во животна средина, тоа е кривично дело кое што е казливо од една до три години. Доколку имаме пак загадување на петократен износ од она што е предвидено согласно закон, казните се движат од една до пет години. Од неодамна заштитени подрашја се и Осогово и Малешевијата, мислам дека од категорија 5 заштитен предел. Така. Што значи заштитено подрачје? И кои се вашите ингеренции таму? И што правите вие во однос на тоа? Дали тоа е малку пострашно како дело некој ако го наруши заштитеното подрачје? Бидејќи се прогласија повеќе заштитени подрачја и национални паркови, кој што е нели национален парк, националниот парк и Осоговските и Малишевските планини, ние формиравме нов сектор за заштита на природата, каде што го екипиравме со тројца инспектори, значи имаме еден главен инспектор и двајца инспектори, а заштитата се однесува на тој дел дека државните сите заштитени подрачја имаат планови за управување и во плановите за управување има точно кој врши управување со заштитените подрачја. Ние вршиме инспекцијски надзор над плановите и на управувачите со тоа заштитено подрачје. Сретен, зошто зелените треба да бидат во собрание? Па, зелените треба да бидат во собрание се повеќе, за да можат повеќе да влијат на заштита на животната средина, бидејќи со оваа позиција што имаме сега како директор на Државниот инспекторат за животна средина, покажуваме дека направивме многу во однос на заштита на животна средина. Веќе сме препознаени, нели, во јавноста, во медиумите и така натаму. Граѓаните можат слободно да се јават и коментарите на граѓаните се дека вие сте единствена институција на која што може да се јавиме и да некој да ни се јави. Така да, затоа мислам дека треба да не има повеќе во собрание за да можеме да влијаме на повеќе на зелените политики. Добро, благодарам, многу сретен. Благодарам што бевте дел и од оваа епизода на нашите подкасти.